Случајно пред некој ден, онака беше најголемиот, мислам дека тоа нешто изгласа уставни измени и така натака. Случајно имаше нека девојка дојде од Австрија и ми го постави сличното прашање. Најверојатно сакаше да провери у кој контекст се доживува овој. Ја ја кажав, слушај, ја прилично возам, сега не толку много, ама пред некој време се имам некој други обврски, пред некој време многу возав точак, например, и возав на секаде, кај шо ќе можам наоколу, и надвор од град, и у град, и по Мариова, и така натака. И сакаш дека најголемиот проблем наше дека живеем у ѓубре цело време. Дека толку, значи, нема на секој 100 метри имаме депонија. И просто не ти јасно како само од себе таа не може да се направи. Дури си викаш од кај па и волку граѓани за волку депони, мислам од кај волку жители за волку депони колку што имаме. Исто така едно од главните прашања ние сите, па немам никаква индустрија зашто е загадена. Така да ние сме изгледа очигледно прилично талентирани да прелјаме и да правиме многу ѓубра, што е вознемирувачки страшно. Од друга страна живеам у зграда на едно место што прилично би требало да биде мирно или така да речеме, близо до парк, меѓутоа имаш звучно, како се кажа, noise pollution, да, звучно загадување исто екстремно високо. И тоа, како да кажам, од една страна си мислиш да кафаните се проблем ово, она не, проблем е тоа што е дозволено пушење у тие кафани, односно е дозволено отворено да пушат, па нема никаква звучна изолација и онда е загадено. И тоа се, значи, толку многу проблеми сами измислуваме ние, ние не се трудиме да ги решиме проблемите, ние се трудиме да ги измислиме, мислам, ги креираме по пат. И не дека тоа е главниот проблем, секакво загадување, и од таму онда не е чудно, зашто имаме вакви и политички, и социјални загадувања по пат, пошто тоа, целото тоа вознемирува, раѓа агресија, а тоа не може да отвори ништо позитивно и да дури да ти направи некоја светла точка као водиља на кој пат би требало ти да фатиш за да пробаш да го решиш некој проблем. Не само поише и поише трупаме ѓубра. Главниот проблем е неказнивост за било кого. Значи не, немаме ние видовме проведовме низ процес кој се беше прилично непријатен 10 години и ние не гледаме дека имаме некаков исход од тој. Значи дури ни симболичен немаме. Напротив, дури гледаме на моменти награди према оние кои што треба да бидат казнети за нешто. Главниот проблем е не казниот. Ја не знам за принцип на казнување, пошто мислам дека принципот на казнување стално не е решение. Значи видов нисто така многу високи казни за бесмислици, па него решиш, значи за сообраќај на пример, па имавме огромни сообраќајки. Така да не можеш да го решиш проблемот само со еден начин. Кривицата е најверојатно најголемиот проблем е во лошо воспитување, лошо образование, а и тоа исто така е загадено. Значи, од кај да тргнам, ние живееме во некаков загаден свет. На ментално, на еко тло, на културно тло, на образование. Мислам, како ви кажем, имате образование кое е целосно поклопено со политичко загадување, што е недопустиво за образование. Дури прашање колку е секуларно, мислам, и така натака. Сега не навлигувам натака, меѓутоа сите сме одговорни.